Малите абсолвенти од детската градинка Веда Циривиди-Трина во Штип денеска беа дел од церемонијата на фрлање капи. За нив беше приредена пригодна прослава со која се разделија од нивната детска градинка, а добија диплома за завршено предучилишно воспитување и табло, кое оваа година се прави за прв пат. Денес децата од големите групи од детската градинка Вера Циривиди-Трина Штип, односно нашите идни првачиња, со пригодна програма ќе се разделат од градинката, односно спремаме мини разделба со градинката и дечињата. Значи станува збор за во дворовите во сите детски градинки, во сите 4 клона и воедно ја користам приликата да изразам едно големо благодарам до вработените и учениците од средното текстилно училиште Димитар Мирашчиев, кој што несебично се вложија и донираа да децата изгледаат денес вака. Значи, наметките кои што ги имаат облечено дечињата се донација од нив. Се надевам дека ова соработка ќе продолжи и понатаму и ќе добиваме соодветни донации од текстилното училиште за кои што ќе бидат прилагодени за потребите на нашите градинки. Директорката Ангеличкова посочува дека во изминатава година вовеле неколку новитети. Ја вратиле завршната приредба, се работело во дворовите како еден вид промена на сите воспитно-згрижувачки дејности. Следниот период со намален број деца во детските градинки ќе се искористи за украсување и уредување на дворовите во сите клонови на градинката. Па вака, бројот на децата летото најголем дел се намалува од големите групи, односно дечињата кои што ќе одат прво одделение. Колку што се помали, толку бројот на децата е поголем кај нас, нели нема кој да им ги чува дечињата. Меѓутоа, неминовно е да кажеме дека драстично е намален бројот, бидејќи може да се отсутни во едниот месец, па се враќаат другиот, бидејќи е текот на годишните одмори. Градинката секако ќе биде отворена цело лето. Ангеличкова се надева дека родителите и дечињата се задоволни од нивната работа и затоа ќе се потрудат да бидат уште попривлечни во септември за прием на нови дечиња.